Гледаме кој станува Весели Цветови Јачев. Да. Повелете да го образложите. Да, почитуван претседателе, почитувани советници, врз основа на доставено мислење, со барање за мислење за отпочнување со работа од страна на Комисијата за вршење непосреден увид од Министерството за труд и социјална политика и известувањето од страна на градоначалникот кој што беше доставено до детската градинка Весели Цветови Делчево, дека може да се отпочне со работа во детската градинка во Разловци, со тоа што Советот на општина Делчево поради локалните избори нема да може да ја донесе одлуката. Општината бара денес да се донесе одлука за капацитетот, отпочнување со работа и појаснување на капацитетот и работата на детската градинка во село Разловци, поточно клон на ОИУДГ Весели Цветови Делчево. Во сите членови по ред ви е дадено како ќе располага и со што ќе располага градинката. Ако има некој, претседателе, за прашање, тука сум. Во ред. Благодариме на образложението. Отварам расправа по точката со реден број 14, односно предлог одлука за отпочнување со работа на објектот 3 во село Разловци во состав на јавната установа Весели Цветови Делчево. Дали некој бара збор? Почитуван градоначалник, почитувани колеги, како што кажа и директорката, да бидеме малку позитивни. Јас доаѓам од таму и сакам еден предлог да дам, па доколку имаме тука и од истото село што сме советници, како предлог одлука, ние, советничката група на ВМРО, ќе ја поддржиме одлуката, но предлагам целокупниот надоместок на тие дечиња таму што ќе бидат сместени, пошто им ја знам социјалната структура, јас доаѓам од таму, да биде на терет на општината Делчево. Доколку се зголеми бројот во наредниот период, може да се зголеми, што е една позитивна работа. Забелешка имам до вас, значи, точката е предлог одлука за отпочнување со работа на објектот 3. Јас само го ставам како предлог. Во ред, предлогот ќе го доставите кога ќе имаме точка со таа. Сега конкретно разговараме за одлука за отпочнување со работа, со отпочнување со работа. Друга точка ќе дефинира како ќе работат, дали ќе наплаќаат, дали ќе се ослободени. Јас се согласувам дека ако има можност законска, ќе ги ослободиме. Во ред, само не е моментално, треба да се држиме до дневниот ред, за да можеме да бидеме ефикасни. Добро, јас го ставам тоа за наредна прилика, за да биде во предвид и се ќе ни доставите како да влезе како точка до советот, ќе доставите и ќе си влезе како точка за наредна седница, за која ќе разговараме. Како предлог. Оти во моментот никој од советниците не е спремен за вашиот предлог. Вие го знаете, ама Добро, ние го знаеме, ама јас само го дадов како предлог да се слушне и се надевам дека позитивно ќе ми одговорите. Во ред, благодариме на благодарение. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, ја заклучувам расправата по точката број 14 и истата ја ставам на гласање. Кој е за усвојување на предлог одлуката за отпочнување со работа на објектот 3 во село Разловци, Делчево, во состав на јавната установа Весели Цветови? Сите едногласно. Констатирам дека е усвоена точката, предлогот со 14 гласа.